ютубери со вас е најдобриот и најпопуларниот ютубер на балконот, светот, на земјата, планета, значи Тутуш МК, да кој ме нема фоловнато на инстаграм, нека ме фоловне Василев Тутуш одма. Така да, ние се наоѓаме на Вектор Лайф, како што може да видите. Ќе умрам веќе. Еве играме САП, значи одма почињаме со поздравите до Пау Даркнес. Значи ајди Пау Даркнес. Не е тука офлайн. Пау Даркнес ми даде, значи туризмо 1 милион, како што може да видите туризмото. Фу, кој сака да го купи 47 милиона, одма нека нуди, ајде одма, нека доаѓа тука и одма му го давам. Исто така куќата се продава 45 милиона, кој сака одма да ја взима, нека пише. Поздрав до Карлос Капоне кој ми дае 1 милион, не знам дали ингейм Карлос Капоне, не ингейм. Јакамаши каратистот исто така ми дае 1 милион. Јакамаши веќе го нема. Сали Родригес, поздрав и до тебе. Паскало, значи кој ми помага у се. Еве го, тука е супортер е он. Еве па и него го нема. А, еве го бе, па, Паскалот, ете го, Паскалот, палец. Алпхоне Индиликато, и тоа е некако индиско, не можам да го изговорам. Дими Конор, поздрав и до тебе 1 милион. И Рикардо, сега ќе пробам, значи, да го изговорам, овој човек ми даја 5 милиона. Рикардо Баратокус, така нешто беше. На кој го погрешив, значи ник немот, слободно нека донира одново, може као погодам наредно. Така да, тоа е тоа, идеме, значи G-on, идеме да видиме, админ гаме до мене, доаѓам. И како што може да видите, имаме 20 часа изиграно. Колко одговори имаме, маме му имам? Get card, само да ја тапнам колава, значи колко одговори имам, не пишува тука, пишува Game Master и кој ќе отидеме. Пишува 409, значи на 409 вас сум ви помогнал. У претходното видео кога се сеќавате имаше 200 и нешто. Така да, добро напредувам. Се надавам ке стасам за брзо да га админ 1338. Ке видиме, значи понатаку видеото. Може, да и за куќата исто така. Нели ви реков у наредно видео дека трябваше куќата да ја реновирам. Ама тоа било багнато, така да, сите куќи биле багнати со реновирај двор. Тоа за интериор врска немам, еве, значи кидеме куќа, ова е багнато, не знам зашто, реновирај двор, купи објекти, еве го, ова значи нема објекти, тоа си е некој баг. Исто така тоа за интериор, не знам зашто, не знам ни што е. Сега кидеме баш да видиме тоа што е. Исто така, значи, фоловнете ме, Василев Тутуш, чекайте, стои, да, сега ми текна, само сега ќе знам телефонов, само малце, значи, ја там андро стигнам да најдам една слика. Значи, поздрав и до Стојче.м и Арко, запирка Сел 7, ете, како што може да видите тука на екранот. Доколку сакате и вие вака да ви има, лайкнувајте сите слики, фоловнете ме на инстаграм, значи, и ќе ве забележам и ќе ви има, отвори каталог, ќе ве стигнавме, значи, проложи куќа. И, what the fuck, што е ова? Какви се овие интериори? Стособен интериор, значи, стособени, да, како можам да ги погледнам кои интериори, како да ги видам, што интериори? Ја не ги разбирам. Добро е, добро е ова. Ова прв пат, значи, го забележувам. Значи, многу добро е од страна на ВЛА што го направиле. Али има, да, премногу багови у СФПД. Не може опрема да се взима, не може некои такви бош работи има. Не знам, и доста бугови има, али ке се средат. Како и да е, треба да се средат апдейт. Ке има у брзо време. Исто така не ми се допаѓа што се работам со некои геймастери такви шугави што взимаат одговори буквално. Значи се работувам со такви геймастери што само за одговор трчат. Значи они го гледат одговорот да го земат за да имаат за да ги напредат. Тоа најмногу ме нервираат. Не сум погледнал што се вика така да земам одговор. И други работи, и сега ме нервира тоа што, значи некој цело време ми го взимаат одговорот, не можеш да им докажеш некој работ, значи сега тоа немногу ме нервира кај у Тимо што е. Што буквално Тимо одговараш, ако сега ја на некој да му одговарам, каде се наоѓа гумпекот, некој да праша, ја да му одговарам,
в организација едно друго, и тој ќе ми пише во која организација ги е мастерот, постави целосен одговор. Значи, не го одговарај тоа, не го одговарај ако не е за тебе, ако не разбираш. Не го одговарај. Како да ви објаснам, значи, да не ги одговарате тие прашања. Ја и тој го пишав у групниот, некам да ги споминјам кои се. Некам, само сакам да си отшукнат главата, трчат под говори. Некам да ги хейтам и такви работи, а он ке се препознаат кои се, и тоа многу во. Буквално ти го взима одговорот. Мене ми пишува се ако многу пати тоа се деси. И он му враќа, постави убаво помош. Абе глуп, не е за тебе тој одговор. Како не разбира? Ако не знаеш што е одговорот, не одговара. Значи за некој админ Game Master е тоа го прашува. И тоа исто така многу ме нервира што така си одговара. Тали гледаме, значи ние цело време да помогнеме, да, значи да не се утрчувам секаде, да зијам едно друго. Гледам цело време да помогнам и све тоа. Исто така, значи доколку сакате поздрав у наредно видео, доколку сакате поздрав у наредно видео, значи донирајте ми така што ќе ми префрлите трансфер или кеш ќе ми давате врска, неам. 1 милион почетна, ајде нека биде за сите, да не ве двојам по 2 милиона по 1 милион. Значи сите кои сака, значи за донација 1 милион, кој нема не мора да донира, и тоа е тоа. Идеме, значи да помогнеме сега. Еве топ се доаѓам до овој Джефри. Ајде да видиме што сака сега. Исто така да знаете, ја имам во поправи, можам да користам во поправи, не мора да ми викате РТЦ. Еве го и Неловски, поздрав и до Неловски. Значи, друга рака си бил пријавен за мене. Значи 100% има нешто ако си пријавил. Значи, еве уште еден, значи он бил пијан и му се мрдало сликата и затоа и не можел да вози. А до кое? Па, значи нема да возиш пијан. Не, значи управо, значи, да, тоа е, значи ингейм причина, немој за такви банални работи да ми викате, или која ќе ви го земат, е па non-rp вожња, значи не сваќате дека вие сте non-rp, але, ете, значи он вика ица пак, он е упорен дека тоа е ица причина, non-rp, полиција го застан, полиција му прави сп, он продолжува, избегава rp. Значи он не е свесен дека тоа е non-rp вожња. Како да му објаснам, нека биде среќен за non-rp вожња што е стаен. Нека да не да кузнае си што таму, да не го ставев за non-rp, избегавање на rp и пг да го ставев. Значи ако сте пијани, ако нешто сте пиели, ви се клати сликата, треба уица да застанете, да изрпате, да пиете таму си не знам си што кисела водако, а не да продолжите а non-rp-те у сите бандери да идете. Значи тоа не е до мене како што вика он. И исто така, мене многу ми е, не знам зошто, ама плави коли донаторски. Не знам според вас колку е, пф, але ајде. Не знам, мене ми е некако шугаво. Исто така, доколку ме викате, викајте, не знам да ви помогнам, можам да ви помогнам. Але за други работи не можам многу да помогам. Како што се и останати работи. Така да, доколку сакате да донирате, да ми помогнете, донирајте. Колку има фирма, значи фабрика Голем Жар, може да ја купам. Кој продава фабрика Голем Жар, или кој сака да донира некоја фабрика, дијам, гревата сум и ја, може да донира. Пошто стварно е претерано ова веќе, не можам ја све. Еве, гме до мене, ајде гме до тебе, идеме, значи да помагаме. И... исто така, кој сака, значи, поздрав, може, значи, да донира, да ме фоловне, ако нема пари ингейм, да ме фоловне, нисто едно друго. Значи, како што може да видите, ви помагам на сите, едно друго, цело време се гледам да ви помогнам, види го такси во. Кој е легенда такси? Значи, гледам да ви помогнам на сите, да ви услужам сите, да и до најмала точка, а некој другите само ќе ви пишат, ко вие шо ги гледам. Не, нема, значи барете ме мене ако не ви одговараат. Ве тпам до точната локација, ако треба ќе потрчам, ќе ве тпнам до точната локација кај што треба и све е оке, али доколку мислите дека не е нешто кој што треба едно друго, може мене ме побарате, значи у секое време сум тука на располагање, кога ќе ме видите ингейм, да видите шо како, да ќе ви помогнам и све остало, значи тоа е од мене. Кој нема пари, значи за донации, може да ме фоловне на Инстаграм, исто така, или да донира 1 милион ингейм, како му е полесно, така нека прај, ама само за двајца можам да
да бидам на Инстаграм, а другите, значи, кои ќе си фатат, си фатат, кои не, тоа е тоа. Па сега друго да видиме, ќе видиме. И доколку исто го гледате ова видео и барате нешто, админ помош едно друго, не мора админ да барате, пошто админите се зафатени со форум, може да барате исто така Game Master и повеќе да пишете гами истите работи ги ами и ние, како што ги има админ. Еве, значи, нон-рапа вожња, гледате по која лента вози брат ми. Брат ми нема гајле. Брат ми е најачи. Користи ган, хак. Така пишу обратно. Тпете ме буксум, пагам. Добро, веќе го зема, значи, серганот имаме, значи, пререспаван да го респавнеме. Значи, овој ви покажуваше дека има чит, има, значи, дост добар античит, ама не е колку толку добар, колку што е... Абе, овој брат ми, бе, ја брат ми УДХ ќе го ставев за малку, бе, овој пре... Абе, овој ми донираше, бе, бато, како, бе, леле, бато, извини, ќе го... Ляле, ќе го ставев од дх, ќе го наместев за чит за малку. А, ја, видовте ли каква грешка ќе направев? Значи, тоа е моментално тоа што се дешава по серверот. Доколку сакате да бидете скрос услужени, пишете, значи, помош, тутуш, дојди. Значи, ќе вратам доколку помагам на некој друг, пошто се случува, кај некој повеќе да се задржам. И да ќе ви вратам одма у тој момент, која ќе завршам со него. Значи, можам сите услужам доколку сите ме побарат и побарајте ме со тутуш, пошто повеќето не знаат да одговараат и може да ви одговарат само: а, не знам, реши си го сам проблемот, кур ги боли ги мастерите, они да соверат одговор кој ве вас. Значи, не смеа да ви помогнат, они работат за одговор, не работат како мене да ви помогни. Мене сега не ме гледа, да речеме, Франк е блокер дека ја работам. Или Бојан, такви работи, него они гледат по одговори кој е редовен, а не гледа кој цело време трча, кој цело време работи, кој цело време ги услужува, не гледа ни одговорите какви им се. Ко одговор, ај чао пријатно, ко не знам, извинете, ко ја играм на НЦ, буквално одговор ко да му пише ја играм на НЦ и се деси тоа, не знам, вика ја играм на НЦ, ко Game Master пишува тоа, и некам да ги напоменувам, тоа треба си ја чукнат главата кој го прави, кој треба ап да заслужи, кој треба админ да добија, кој треба све. Затоа малку треба си ја чукнате главата, кој Game Master треба ги напредуваат, кој не, а не само да дојдат, да земат одговори и после... Овде народ вака само ќе си пише Game Master-и. А, види го! Андре е боле од туту, шо он има 3000 одговорени, он сега ќе биде админ. Он како има пример тие 3000 одговорени? Секој вака баб, а не знам. Секој баб не можам. Секој баб зафатено. А врска си нема, значи тоа мене ме бара он таму пример. Пример, немој Андре да се навреди или нешто. Него чист пример, мене ме бара, не знам. Тој пишал туту, шо дојде и вратил, не знам. Има, значи... Некам да ги кажувам кој се, али повеќето се такви. И затоа нек не ми се споминјаат. Сакам самите овнери, админ Game Master менеджер да реагира малце, да следи што прават они, да ги следи одговори. Тебе го, видете го само одговор, пример. Не дека нешто ок, ета мама, тоа е одговорот, ете. И сега, ви иде снајдете со животот како ќе се, што ќе одговорите. Мислам, што ќе направите понатака. Тоа е тоа, значи, кој ме сваќа ќе ме свати, кој сака да го поздрава може да донира у наредно видео за поздрав. Двајцата, значи, кои ќе ме фоловнат на Инстаграм и сите слики ќе ги лайкнат, ќе бидат поздравени у видео, другите, значи, нека си почекаат, тие со милион што ќе донираат, исто така ќе бидат поздравени. Значи, имаше некои глупости пишувано, затоа спамам вака за него едитирам со... Блур чатот. Ме мрзи сега до тој степен да едитирам вака само да го ставам видеото, имаше некој глупости пишувано. Така да, кој сака, значи, да донира 1 милион, последните двајца шо ќе ги лайкнат сите стики, ќе ме фолонат, исто така ќе бидат поздравени на Василев Тутуш Инстаграмот. Па тоа е тоа за ова наредно видео, доколку ме разбирате што сакам да кажам, тоа е тоа. Кој има леджи да ми дава, нека дава, исто така и кола може да дава, супер ќе биде од моја страна, треба се собираат пари, значи нема се пари, нема се, ало бре, донирај, кој има пари нека донира таму, нека не се заебава. Тоа е тоа за ова денешно видео, се надавам ќе ви се допадни, ќе ме разберете повеќето што се дешава у став тим.
Што треба да се преземе, значи треба све да се тргне, скоро не све, али треба да се преземе нешто, да се видат одговорите, некои такви работи. Значи никој до никого не хитам. Или помагајте, или воопшто не одговарајте, тоа е работата. Така да, доколку ме немате сабскрајбно, се сабскрајбнете ме, споделете го видеото. Доколку се препознаете или видите некој ваш другар, ние се гледаме у наредно видео. До тогаш, останете ми поздравени. Поздрав!